Почитувани сограѓани, драги браќа и сестри, сакам да му се обратам на високиот еврокомесар кој денеска е во посета на нашата земја. Господине Хан, добре ни дојдовте во Македонија. Денес е првиот ден на пролетта. Се прашувам каква пролет ќе ни донесете вие, господине Хан? За да дојдеме до одговорот, овој наш собран народ овде сака да ви постави неколку прашања. Да одиме по ред. Зошто не сакате да го слушнете гласот на народот? Дали дојдовте да ни помогнете или да ни ја ставите бесилката на вратот? Дали сте тука за да делите правда или двојни аршини? Господине Хан, дали сето она што сакате да ни го наметнете во Македонија важи кај вас дома во Европската Унија? Господине Хан, овој народ нема да си ја предаде татковината. Тука сме да ви порачаме дека барањето за прифаќање на тиранската платформа во Македонија е исто како да барате од САД да ја прифатат нуклеарната програма на Северна Кореја. Таквите барања се неприфатливи и тука нема компромис. Господине Хан, нема дискриминирани Албанци во Република Македонија. Напротив, со прифаќање на платформата, ќе се дискриминираат Македонците, кои се мнозинство во оваа држава, заедно со сите други етнички малцинства. Тоа е неприфатливо, исто како што е неприфатливо да одбивате средба со нашите претставници. Кога сте веќе во Македонија, редно е да го слушнете гласот на овој народ, народот на Македонија! И за крај, пренесете им ги нашите срдечни поздрави на вашите пријатели во Брисел и кажете им дека Македонија не ја даваме! Да живее Република Македонија!